Почитувани другарки и другари, соборки и соборци, почитуван председателя, главниот одбор на Сојузот на борците, почитувани члени на раководството на Сојузот на борците. Со посебна гордост и со длабока почит денеска сум заедно со вас на еден од моите последни јавни настапи како председател на владата. Сепак оваа моја проштална средба со вас како премиер не е и последна, како ваш соборец, како член на Сојузот на борците и како поддржувач на традициите на слободарското антифашистичко движење и на наследството на државотворната генерација која што ја представувате. Гордоста е голема, но и честа, и денеска да бидам со вас е уште поголема. Уште повеќе кога во година, кога го одбележуваме значајниот јубилеј, 80 години од народното востание и секако 73 години од основањето на Сојузот на борците, и сето тоа во рамките на 30 годишнината од независноста на нашата држава. Во бурни времења на светската историска сцена, вие презедовте историска улога. Препознавте дека пред вас е момент кој не смее да биде пропуштен. Кренавте антифашистичко востание и поведовте национална ослободителна борба од која се роди и нашата држава. Држава што на нејзината цел ја доведоа мажите и жените, припадниците на партизанските одреди на народно антифашистичкото ослободително движење. Ова е прилика уште еднаш да ви упатам искрена благодарност за вашиот подвиг и непроценливото дело кое ни го оставивте, а тоа е македонската државност. Вие сте припадници на генерацијата која оствари вековен стремеж и сон на многу претходни генерации. Мојата свечена обврска останува и понатаму да го афирмирам вашето големо историско дело. Делото на храбрите борци на НОП, кои водени од началата за правда, солидарност и еднаквост, денес нам, на сите македонци, албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и сите други, ни ја дадоа државата. Тој дар е еден и единствен во историјата. Даден за секогаш и наша патриотска должност е да го чуваме и да го унапредуваме во обшествена заедница заснована токму на началата на кои што е изградена, а тоа е правдата, солидарноста и еднаквоста за сите. Благодарение на вашиот подвиг, денеска имаме Република Северна Македонија. Меѓународно призната држава, со сите постулати на државност. Членка на Обединетите нации и никој веќе не може да го спори македонскиот јазик и македонскиот идентитет како посебност автентична за овој наш народ и за оваа наша држава. Членка сме на НАТО, пред чие седиште во Брисел се виори македонското знаме. Благодарение на вас, нашата држава денеска е рамноправен дел во светската културна ризница, која со светот ги споделува безвременските скапоценности на нашата култура, историја и традиција. Почитувани другарки и другари, како премиер секогаш настојував овие наши средби да не бидат само формалност и протокол. Јас не можам да дозволам вашето дело, наследството кое што ни го оставивте, да биде одбележувано само како формалност. Секоја средба со вас мене ме инспирираше да си поставувам прашање. Како да го зачуваме она што го наследивме и како од Северна Македонија да направиме подобра држава, поубаво место за живеење. Како да направиме чекор повеќе во освојувањето на слободата за сите наши граѓани. Ете такви прашања и насоки инспирира токму вашето дело. Секоја генерација е должна да го определи и да го носи својот дел од товарот во борбата за праведно општество. Борбата на сегашните генерации е да обезбедиме развиена, безбедна и силно меѓународно интегрирана држава во која граѓаните ќе препознаваат просперитетна иднина. Горди сме на нашето учество во големата светска антифашистичка коалиција. Денес Северна Македонија е дел од мокниото НАТО семејство, споделувајќи ги демократските вредности. Нашата држава стана фактор за стабилност и во регионот,
но истовремено е и извозник на безбедност. Оваа генерација направи непоколеблив избор и силно ја потврди определбата за напредок и благосостојба во европското семејство, во Европската унија, меѓу напредните нации. Водени од светлиот пример, кој што токму вие ни го оставивте, јас и двете влади што ги предводев, останаа посветени на подршката на Сојузот на борците во негувањето на традициите и светлите датуми од народно-ослободителната борба за зачувување и чествување на остварувањата во кои се роди македонската државност. Да завршам со голема благодарност. Не задолживте со голем дар, голема чест, вашето дело заслужува длабок поклон и чест ми е да го продолжувам вашето дело, кое за мене е аманет. Борбата против фашизмот и борбата за праведно општество никогаш да не запре. Ви благодарам на сите за честа што ми ја окажавте со денешното признание и со овој посебно организиран состанок. Благодарам.